Од овој закон јасно е дека се амнестирани, на пример, пратениците, двајцата обвинети од кабинетот на претседателот поранешен, односно претседавачот во тоа време со собранието Трајко Велјановски. Според тоа како е сега законот. Така да. Што е со организаторите на протестите? Затоа ви кажав, значи за сите останати ќе се одлучи во Јавното обвинителство на Република Македонија. Оваа воздржаност значи дека околу организаторите имате дилеми? Па јас, на пример, немам, ама не знам што ќе кажат колегите во Републичкото обвинителство. Мислите дека треба да останат обвинети? Јас лично мислам да. Според која одредба од законот? Како мислите? Не се опфатени, која, бидејќи се чини дека Не се опфатени организаторите. Аха, вие би ги подвеле под таа одредба. Но, добро, тоа е мое лично мислење, не значи дека така и ќе остане до крај.